Денеска во просториите на полициската станица во Кочани се одржа последната крводарителска акција за 2018 година. Според годишниот план за работа успешно беа спроведени сите крводарителски акции. На денешната крв даруваа 30 полициски службеници. Како и секоја година, така и оваа година привршуваме со организирањето на крводарителските акции. Оваа крводарителска акција денеска што ја спроведуваме е последна, трета по ред. Со големо задоволство можам да кажам само дека голем одзив имаме на млади полициски службеници кои се доста заинтересирани и кои доаѓаат, питуваат и даруваат крв, така да имаме и неколку млади полициски службеници кои за прв пат имаат дарувано крв, па продолжува натаму традицијата, ќе видиме, настојуваме секогаш. До сега сите крводарителски акции што ги спроведуваме, сите се успешни, гледаме секогаш бројот да биде исполнет, не исполнет, дури и надфрлен бројот за дарување. До сега немаше никакви проблеми, акцијата тече успешно, без проблеми. За наредната година се планирани исто така три крводарителски акции, а поради заинтересираноста на полициските службеници постои можност во 2019 година да се организираат и четири. За наредната година, 2019, имаме изготвено нов план и програма. Планираме да ја организираме исто така три, можеби четири, една плюс воредна, ќе видиме како условите ќе ни дозволат. Крводарителската акција се спроведува во соработка со Општинската организација на Црвен крст Кочани и Институтот за трансфузиона медицина.